Има алкохоличар и има пијаница. Јас си бев пијаница. Секоја можна прилика која што сум ја имала за да си пијам, си пиев. А инаку од 12 години сум на улица и се доведов до еден стадиум, така буци, нели, од алкохолите, од се, плюс цел стрес, цела траума од цел живот, едноставно си ја платив цената. Буквално у туш само се срушив. Не сум имала ни воздух, не сум дишала ништо, ни срцебиење. Јас имав цена, татко ми беше покоен во тој момент. Моето искуство со таа клиничка смрт е светлина, татко ми кача на платформа, ми вика: „Дојди.“ И типов, дечко, толку се исплаши, ми удри бокс. И со бокс ме врати назад, уствари. Сега ја отворам очи, ништо не ми е јасно, се сеќавам, многу убаво памтам, да. Он почиња да плаче, пошто не му е јасно што се дешава. Ептем беше језиво. Тоа беше еден од тригерите, кој што си викам: „Чекај малце.“ Второ беше на работа, разговарам со девојката која што работи кај мене и она ми вика: „Ивана, Ивана, што е бре? Погледни се.“ Ја почнам да модреам. Си викам: „Океј, дигај ручна, чекај малку.“ Мора да се смени нешто. Мора нешто да се смени. Па одам на систематски кај доктор Јошко, како влегувам, ме гледа, ми вика: „Тебе те чекам цел живот. Знаев дека ќе ми ја поминеш вратава. Или, вика, ќе го смениш начинот на живот, или, вика, за година дена од денес, вика, ја ќе јадам блага пченица, вика, многу ќе се дотрам кај тебе на погреб, вика, да знаеш.“